Почитувани, СДС да одговори дали нивниот пиар шеф Башановиќ бил посредник за матни бизнис сделки во енергетиката и промената на името на државата кое Заев и Филипче го спроведоа. Контроверзната српска личност со име и презиме Зоран Башановиќ, советник во владата на Зоран Заев, а сега шеф на пиар тимот на СДС, според јавно достапни информации, бил човекот кој ги споил Зоран Заев и тогашниот премиер на Грција Ципрас за Македонија да го промени уставното име. Дали истиот овој човек кој денес преку СДС и Филипче плука по сите, бил одговорен за сделки во делот на енергетиката во координација со Зоран Заев? Дали компанијата на Колашинац, Зобек Мининг Груп, добила најскап договор со СМ затоа што фирмата Лигниторохија Ахлада, која била концесионер на истоимениот рудник за ископ на јаглен, била токму од Грција? Зоран Башановиќ и Зоран Заев не се од вчера, тие се добар тандем уште од поодамна. Денес продолжуваат да го водат СДС и да го омаловажуваат, дискриминираат и навредуваат македонскиот народ. Ова е уште еден доказ дека Филипче е само обичен чувар на фотељата на Заев и е користен од Башановиќ да го напаѓа Вучиќ. И за крај, дали е вистина дека Башановиќ се враќа да соработува со СДС затоа што Заев му исплатил стари долгови? СДС е на потек да одговори.